За само една година ја сменивме сликата за Штип. Покажавме како треба да изгледа општина отворена за граѓаните и да одговара на реалните потреби на сограѓаните. Оваа година уредивме градежно земјиште во висина од 62 милиони денари. 15 милиони вложивме во водовод и канализација. 43 милиони денари за одржување и реконструкција на локални патишта и улици, или вкупно 120 милиони денари инвестиции во 2022 година. Ако во првата година реализиравме многу напластени проблеми, во 2023 година ќе продолжиме со уште поголем интензитет, со новиот буџет, кој го креиравме согласно барањата на народот. Ќе биде година на многу решени проблеми и капитални инвестиции. За Штип оваа година предвидовме огромен број на капитални инвестиции. Ќе продолжиме со унапредување и уредување на градежното земјиште. 30 милиони денари вложуваме во развојни програми. 30 милиони денари за нови игралишта и паркинзи. А ќе продолжиме и со реконструкција на локални улици и брз модерен јавен превоз. Среќен сум што проектот кој го предложија нашите сограѓани за продолжување на булеварот Партизанска, успеавме да го вградиме во новиот буџет. Благодарен сум за ангажманот и вклученоста на штипјани. Многу од дадените предлози и идеи оваа година ќе станат реалност. Домаќински, чесно и одговорно работевме, а така и ќе продолжиме. Покажавме дека има надеж и дека промените се случуваат уште во првата година. Не се служиме со изговори, ниту бараме оправдувања, како што тоа го прави владата. Туку преку дела за народот создаваме мали промени кои се патот до големи победи. Изминатата година во општина Штип се инвестираа повеќе од 120 милиони денари за најразлични проекти во сите области. Оваа година само за капитални инвестиции ќе се реализираат повеќе од 225 милиони денари, а конечно ќе се отпочне и со изградба на три катни гаражи во вредност од 30 милиони денари. И тоа значително ќе го намали проблемот со кој штипјани се соочуваат долго време. Време е за луѓе кои си држат до зборот, за остварување на сонот и за надеж која ќе донесе сигурна иднина.